Значи јас никогаш не сум бил скептик, меѓутоа, знаете, кога нешто не ве погодува лично, го гледате сето тоа малку од страна. Значи јас работам како новинар и секојдневно сум со тие вести, со луѓе, со примери. Меѓутоа, во неговото постоење најмногу и најлично се уверив преку мој личен пример, односно преку мојот татко кој се зарази од коронавирус пред половина година и кој за жал ја загуби борбата со вирусот. Сите ние сме различни во тоа колку веруваме и во што веруваме. Но кога ќе не соочат со доказ, тогаш веќе немаме толку многу аргументи да продолжиме да тврдиме дека нешто не е така, кога имаме не еден, туку повеќе докази дека нешто навистина е присутно и постои, не можеме да замижиме и да го негираме дека е тука меѓу нас. Ретко кога веруваме на прва. Мојот татко, како што реков, почина пред 6 месеци, целиот, значи 9 ноември почина, што пред 3 недели пред тоа, значи некаде средина на октомври, тој беше хоспитализиран, се бореше неполни 3 недели. Значи некаде средината на октомври дознал дека тој е позитивен и не само дека е позитивен, туку дека вирусот навлекол длабоко во белите дробови и дека состојбата е доста алармантна. Иако на почетокот беше навистина тешко, имаше буквално наплив од пациенти кои се со многу тешка клиничка слика, до моментот сега тоа се смени. Сите имаме не само впечаток, туку и официјален податок дека морталитетот е паднат и дека сега ситуацијата е навистина под контрола, за разлика од ноември, кога се појави тој втор брак, што го нарекуваме. Тој беше хоспитализиран во Штип, во Штипската болница. Јас дознав ден подоцна, бидејќи вечерта не бев таму, не ми кажа дека е хоспитализиран, човекот качал температура. И во моментот кога веќе е во болница, кога не може да скријат, тој ми се јави и ми кажа дека е во болница. Го почувствував доста слаб и веднаш во пандемички услови најпрво ќе помислиш на корона, нормално го прашав дали има корона и тој ми рече не. Далеко од такво нешто, за само по неколку часа тестот да му биде позитивен. Иако и тој самиот знаеше дека има коронавирус, меѓутоа не сакаше да ме плаши во тој момент. За жал се покажа дека тој веројатно корона имал и додека бил дома, бидејќи вирусот веќе првите резултати беа дека тој има веќе билатерална пневмонија, тоа значи дека се зафатени двете белодробни крила. Без разлика на тоа што не се работи за пушач, не се работи значи за човек кој пуши цигари, не се работи за човек кој пиел алкохол, не се работи за човек кој не бил физички активен, значи релативно здрава личност, без разлика на тоа што имаше 53 години, без хронични заболувања, значи проблеми со крвниот притисок некаде од 25-та година, значи ништо ново за него. Меѓутоа, објаснувањето од докторите беше дека едноставно вирусот навлегол многу лошо. И тие беа изненадени. Значи по неколкудневна борба во Штип беше пренесен во Филип II и тие беа доста изненадени. Значи јас кога првпат се слушнав со доктор, тоа беше во Филип II, тамошната докторка ми рече веќе не треба да ми кажуваш. Значи јас гледам дека ова е човек кој никогаш не пушил цигари, не бил алкохоличар и човек кој имал умерена физичка активност, меѓутоа неговите бели дробови се распарчени и низиното прашање беше како е ова возможно. Јас си реков не знам, кажете ми вие. Се надоврза една нова пандемија која што за жал испадна и биолошки да соработува во негативна конотација со веќе постоечките болести кои што сте присутни.
И вие имавте ситуација кога веќе болно население, одреден дел од населението, со зголемена телесна тежина, со покачен притисок, со диабет, со низа други проблеми, дојде пандемијата од COVID-19 и дополнително ја влоши здравствената состојба. Тоа мислам дека е вистинското што направи таква голема компликација и што посебно ја засегна Македонија. Политиката во Филип II е да не им се дозволува телефон на пациентите, така што таму од моментот кога е префрлен во Филип II немавме никаков контакт, додека тој уште беше 5 до 6 дена и тука можевме да комуницираме со тоа што имаше и од тамошните доктори препорака да не го заморуваме, бидејќи постојано беше на кислородна подршка и дека тој мора да дава дел од себе за да зборува. Значи мора да ја тргне маската, меѓутоа тоа не е препорачливо за него, бидејќи губи кислород. Тој беше во состојба, значи да не може да зборува ни 10 секунди да не започне да се гуши. Пациентите не е можно да се посетат кога се во ковид центар. Така да со нивните фамилии не бев директно вклучена во таа состојба. Ние го гледаме тој ефект сега на клиниката за психијатрија, кога истите доколку имаат некоја состојба со која што не може да се справат, самите бараат, да речеме, психолошка помош и психијатрија. Јас бев во бунило постојано, значи мојот телефон ми звонеше на секои 2 минути и бев во постојана борба да носам одлуки. Значи како сега, како ќе го започнеме лекувањето, што ќе биде, како ќе биде, значи јас нема време да седнам, да размислам што се случува, како се случува. Не можев трезвено да размислувам во тие моменти, нема време за такво нешто. Значи постојано бев во трка со времето. Бидејќи јас ќе се слуштам со него да речеме во 5:50 и тој ќе биде добар, за 18 часот и 10 минути тој да ми се јави и едва да зборува. Значи, вирусот е толку непредвидлив. Само во еден момент, веќе откако беше на респиратор, тоа беше моментот пред да отидам за Косово, ми се јави еден доктор од Филип II и ми рече: момче, овде има многу луѓе кои се на респираторна машина во катастрофална состојба. Татко ти е најдобар од сите што се на респиратор. Те молам, оди во Косово, земи го лекот, ние ќе му го дадеме. Јас му велам: чекај, толку пари оставив овде, зарем го немате лекот? Ми вика: не, ние не располагаме со тој лек, меѓутоа сметам дека тој лек може да помогне. Мораше се да се направи, отидовме до Косово, плативме уште 1400 евра. Дури бев 2 дена во Косово, бидејќи првиот ден лековите не пристигнале, па утредента за да го купам лекот од аптека, за да не биде на црниот пазар, бидејќи се продаваа лекови под рака, меѓутоа јас сакав да биде тоа посигурно со фискална сметка. Додека јас трчав по татко ми се јави уште толку многу луѓе што плачеа по телефон и ме молеа заеднички да се потрудиме да го најдеме лекот. Дури од аптеката каде што го земав, човекот чуваше лекови за други луѓе, за кои што јас од претходно му кажав дека исто така и треба. Значи, запознав толку многу слични судбини што навистина е тоа едно сосема поинакво секојдневие од оно што го живееме кога едноставно мислиме дека вирус нема или кога не допира нас. Таката на различен начин се манифестира. Има многу случаи кои што се случаи на преживување, едно чувство на вина, особено изразено, кога некој кога не верувал и потоа изгубил близок од болеста. И тоа е тоа што цело време апелираме. Едноставно чувството на вина е можеби најтешкото. Кога поради нечие невнимание се губи блиска личност. Видите, во тие моменти едноставно не постои момент дека нема пари. Не постои момент дека немаш од каде. Значи мораш да најдеш, знаеш само дека мораш. Јас секогаш се водев со најблиските кои беа овде негови пријатели, кои не ме остави, исто така и мајка ми која беше во изолација, меѓутоа постојано од телефон. Значи ние заедно се договоривме дека додека дише, до последен момент ќе направиме се што можеме, за потоа да ни е чиста совеста.
И беше тоа моментот 2 до 3 часа, не повеќе, завртени преку 50 телефони, за веднаш да ги најдеме парите, да се задолжиме. За веќе од утре дента да се започне и хуманитарна акција, за ние да можеме да се раздолжиме на тие луѓе, кои ми помогнаа за да го исплатам тоа лекување од 12.000 евра. Луѓе доаѓале, плачеле и оставале пари. Имало луѓе кои ги оставале последните пари. Споделената тага олеснува, споделената несреќа олеснува на некаков начин. И тоа е нешто што насекаде се гледа, бидејќи поради тие рестриктивни мерки кои што се и тоа како потребни или за да го надминеме ова состојба која што нас најде на светско ниво, е на некој начин оневозможено справувањето со изразувањето на соодветно на сочувство.